Во Грција работниците излегуваа на еднодневен штрајк со барање за зголемување на платите, што доведе до прекини во патниот, воздушниот и трајектниот сообраќај. Овој штрајк е втор во Грција од почетокот на годинава, а беше организиран на повик на синдикатите на работниците од државниот и приватниот сектор, кои представуваат повеќе од 2,5 милиони членови. На протестот во центарот на Атина се случија и инциденти кога група маскирани лица ја нападнаа полицијата со молотови коктели пред грчкиот парламент. Инцидентите, иако интензивни, траја кратко, пошто продолжи протестиот марш.